Кризните мерки поради коронавирусот покрај сите други сегменти на општественото живеење сериозно ги погодија и спортистите и спортските работници. Особено на удар се колективните спортови, чии членови немаат никаква можност за заеднички тренинзи и одржување на личната форма и кондиција. За тоа како ги поминува деновите со ригорозни ограничувања на движењето, разговаравме со најдобрата спортистка за 2019 година, каратистката на карате клубот Партизан, Мартина Шахинова. Се наоѓаме во состојба каде што не можеме да тренираме во нормални услови, каде што јас и мојот клуб, Карате клуб Партизан од Кочани, не сме во состојба да одржуваме нормални тренинзи во нашата спортска сала, па затоа, за да одржуваме нашата физичка активност и да сме во топ форма, бидејќи знаеме дека натпреварувањата моментално се откажани поради коронавирусот COVID-19 и поради тоа ние мораме, како и сите спортисти кои имаат поголеми планови за во иднина, треба да одржуваме нашата физичка активност. Секако јас имам направено некои свои планови и ги реализирам. Имам направено програма каде што дома секој ден барем по едно 20-ина минути се посветувам на спортот за да ја одржам мојата форма. Сепак, знаете, каратето, за да се тренира борби, треба да се одржуваат и категории и треба да сме во добра кондицион, треба да имаме добра кондиција, затоа мораме да се придржуваме кон исто така и правилна исхрана. Тоа што на каратистите не им требаат посебни услови за да можат сами да ги извршуваат основните тренинзи, не значи дека кризата нема негативно да се одрази врз нивните кариери, бидејќи едно е да се работи во спаринг партнери и во сала, а сосема друго е во соба, особено кога амбициите се успеси на меѓународен план, односно на балкански или европски првенства.